политиката да прави некоја своја пропаганда против Македонија. Не дозволувајте цивил сега, цивилизацијата била одамна, прва држава во Европа била Македонија цивилизирана, Кирил и Методи оделе да просветат Европа, да просветат, а овие овде ка сега кажува дека цивил ќе не направиле цивили. Не бојте. Кој се, што подразбирате вие под цивил? Цивил? Невладина организација поддржана од Америка. Од Америка, за да може да прави незгоди овде во Македонија. А од каде ти информации? Од радио, телевизија, вестници, се. Цивил, не мојте. Македонија, оти во Америка нема цивил, оти нема во Франција, во вија. Видовте ни како ги демонстрантите, како ги газат и како ги тепат и како ги влечат. Не бојте, Македонија не може да биде заморче да прават експерименти за организациите невладини. Дали верувате дека сега ќе се случи некои подобри промени со новиот? Промените си одат. Промените си одат Европска унија, односно банка, тие се кажуваат дека Македонија се гради. Не им треба политика на народот. Им треба патишта, фабрики. А има ли сега добар живот? Ние сме постари. Молам? Дали има сега добар живот? Има најдобар. Најдобар. Оти мене мајка ми со лулка ме носела на нива пред 75 год, пред 74. Со лулка ме носела мајка, татко ја бил на робија. На робија. И било тоа страшно да се живе. Вие сте, не знам ја што ви фали. Шетање, работа, кај сакате додите, сега ќе со авион сакате сето, твака на дланка го имате. А тогаш беше катастрофа. Лета глави. Не знаете вие дека првиот председател Тито и Едвард Кардели комунистичката партија го ставија во затвор. Првиот председател што доби војната, што доби се во Македонија и 9,5 години, а жена му со 3 деца садела тутун за да живее. На првиот председател Павел Шатер и сите што завршиле во Сорбона, Владимир Положинов, сите тие учени, а Едвард Кардели рекол: "Не. Во Македонија учените се ќе ги ликвидирате и затворите, ќе донесете неписмени да ги командуваме и да ги експлоатираме." И ние во Југославија рековме. А вие сте, извинете, дали сте задоволни од власта, од животот, од она што ви се нуди моментално во Македонија? Јас лично не можам да кажам, затоа ти викате дали сте задоволни, а вие викате дали е народот, за народот се прави работа. Не, вие дали сте. А јас од мене ми фали. А народот? Јас. Па народот. Што јас да што да бидам задоволен? Ако ти кажам свој незадоволство, ќе испадне дека не сум задоволен. Ако кажам други, сум задоволен. Пензионер со добра пензија, децата ми работат, сакаат да одат во странство. Синот отиде во Италија и да повлече жената. Значи не е добро овде што бегаат во странство. Јас, молам, не. Ја викам нема, ќе си дојдеш и денеска синот работи. Тезга, со тезга си тргува, си работи, студира синот во Скопје, внукот во Скопје си учат, си работат, си перспектива, куќа прават. Сеќа одат во странство или не? Не, ја викам нема да одат. Не? Нема да одат. Знаеш зошто? Зошто? Знаеш зошто? Зашто? Тој што сака да оди финансиски и да бара пари, кога во војна прашали дали колку ќе биде плата, дали ќе биде. Си го става жени, деца, дома, гинеа за Македонија. Немојте, невладени организации се тоа како црвот во јаболкото. Јаболкото паѓа, Македонија направите едно јаболко. Паѓа јаболкото. Немојте, Македонија прва, да знаете вие да учите, прва држава во Европа. Најстара. Немојте. А вие сте се подели? Слава ви многу на времето. Имаме, а мојата е шо загинал дедо ми комита. Та загинал